Господин директор на Агенцијата за администрација, од две работи може да бидете задоволни. Едната е владата без никаков коментар ви пратила мислење дека нема никакви забелешки по извештајот ваш. Значи тука ти е топ, работата завршена. Второ, сте ја исполнили законската обврска да доставите извештај до собранието и тоа сте го направили. Јас сега сакам во дел да зборувам за она кое што не сте го напишале во извештајот, а се однесува на една многу крупна тема што се вика администрација во Република Македонија. И мислам дека ако, како и за претходниот извештај, ако овие сите извештаи по собранијето кои што се разгледуваат бидат буквално сведени на бројки и на статистика, тогаш мислам дека овие извештаи во таков случај не треба да се разгледуваат во ова собраније. Тоа значи дека ни една од вие треба да сте стручно и професионално тело, како и предходната комисија која што извештајот понезе го разгледувавме, и дека сите супер успешно ги обавуваат своите функции, вклучително и ова агенција, и дека сета работа, ако го читаме извештајот на Европската комисија, гледаме дека е далеко од реалност и од вистината. И тргнувам од тоа, еве, например, кога е некој човек кој што не е член на ниједна политичка партија, конкурира на еден оглас, ни со врски абсолютно, нити со ништо, и како е да очекуваме ние дека тој има било каква шанса да биде примен на работа? Што во таква ситуација прави агенцијата? Кај вас, господин директор, доаѓаат со партиски списоци и ви кажуваат кои луѓе треба да бидат примени на работа? Таа е вистината во Република Македонија. Тоа вие не сте го пишале во извештајот и јас за тоа сакам да зборувам. Бомбите на СДСМ, односно вистината за Македонија, тоа го потврди. Ајде да ги гледаме разговорите, Груевски, Јанкуловска, Мартин Протугер, сето. Како општинските комитети доставуваат списоци партиски за тоа кој треба и каде треба да биде врават. Дури на некои места каде што се одлучувало и за новинари и таму со списоци. Значи, затоа мислам дека овие извештаи не треба да бидат маска или фасада. Како знаете, онај мермер, што е прикажан мермер, ама не е мермер, на Скопје 2014. За тоа ние зборуваме овде постојано. Треба да имаат суштина. И суштината треба се сведува на кои реално вие, како агенција, ги имате проблеми. Предходникот ваш, овде така, штуро, кажува дека има проблеми со финансиски средства. Јавно треба гласно да каже, ова собрание го носи буџетот. Кога ќе стигне предлог, да му сега, за да се борам јас за слободен пристап до информација, треба да имам кадровски и финансиски средства. Така и овде исто. Треба еден да излезе јавно да каже кои се проблеми. А тоа очигледно нема да се случи, бидејќи изминати ве 10 години не се случило ништо околу тоа. Супер е вие да направите одредени простори. И тоа е за поздравување ако сте ги направили тие простори да внесите компјутери таму. Ама требало еден збор барем да пишете околу спроведувањето на испитите. И па ако се свртиме околу тоа, па доаѓа дека со партиски список се доаѓа, овие треба да бидат вработени во таа и таа институција и завршена приказната. Ако вие сега, еве, може и да реплицираме и да контрареплицираме, ми кажете дека сите овие конкурси во Република Македонија без партиски списоци, без таков тип на агенција, тогаш ќе испадне дека во очи ме лажете. Таму има класичен конфликт на интереси. Луѓе кои што, еве, предпоставувам дека и голем дел на луѓе во Република Македонија заминуваат од оваа држава, бидејќи не постои шанса ако не се членови на политичка партија, конкретно на ВМРО, ДПМН или ДУИ, дека може да имаат припар во некоја институција. Припар некаков. И затоа мислам дека она е што нешто како крупно фали во овој извештај. Крупна работа. Мислам дека мора да опфатите дел, иако е ви народниот правобранител, тука и можеме и таму да дебатирам околу тој дел. Какви се повреди на државни службеници им се случуваат, кои не се за ВМРО да помене? Ни за тоа нема збор. Нема збор ни за тоа што овие од ГДОМ, така наречени, секој дневно собираја луѓе и ја пуштаја администрацијата во 11, 12, 13 часот да си оди од работа. И тоа не сте го пишале во извештајот. Со своји очи сум го гледал, значи ова не ми го кажал никој. Како ја напуштаат институцијата каде што работат на место во 16 или 16:30 и одат на партиски митинг на ГДОМ. Тоа е на ВМРО ДПМН, е ГДОМ. ГДОМ не може без ВМРО ДПМН двајца да собери таму. Значи, тоа сум го гледал многу јасно. Да, можат и од ГДОМ и од ВМРО ДПМН после 16:30 секаде да ги носат. Ако луѓето се нафатиле да одат и треба робови до крајот на животот заради едно вработување да бидат на ВМРО ДПМН и на ГДОМ, тогаш тоа е, ама тоа после 16:30.
не до 16.30. А тоа се случува, еве. Која сака дека има еден партиски собир, да, еве, сум спремен со вас, заедно да одиме по институции, да видиме колку луѓе се на работа. А кој до 16.30 собирот? Тоа го нема во извештајот. За тоа ние зборуваме. Затоа мислам дека суштината е, ако гледаме на бројки, колку жалби сте решили, колку тужби, колку, не знам, неконкретно за вас или предходно, тогаш да, имате статистички добар извештај, фала ви многу, се гласа, завршена песна. Не. Овде суштината е сосема друга. 10 години се бориме, не знам колку пати во пратенички прашања поставено, и до Министерството за информатичко обштество, и до Министерот за финанси, и до не знам кој министер. Не може ли со бројка да знаеме колку е администрацијата во Република Македонија? Просто, најпросто прашање. Ако тоа не може во цела држава ни еден функција, 10 години се измачувам. Иво Ивановски ни велеше сега, после по 2 месеци, статистика, кариера. Не. Сакаме да ми кажете дека се почитува принципот на кариера во оваа држава. И тоа е лаг. Ајде, дали сте излегли да кажете колку луѓе во Министерството за внатрешни работи ги примија на работа со лажни податоци кои што ги пријави? И тоа го немате направено. Лажни податоци. Со лажни податоци, доставени документи, примени се на работа во МВР. Еве, дали еден збор имате кажано за администрацијата во делот што и се случува мобинг, класичен, во Министерството за труд и социјала во моментот? Оти дури имало технички министер таму, работеле со нез. Па сега, претреси на кабинети, не знам, мобилни телефони, поништување, шен, хаос. Една реакција ваша нема. И тие се административни службеници таму. Или мора да бидат условени од врхушкава таму, вработени, за да бидат лојални. За тој дел, затоа мислам дека вие, ако сакате стручно и професионално тело да бидите, може би имате желба, не навлегувам ја во тоа. Тоа не ви е дозволено. Е тоа го нема во извештајот, кој што вие ни го доставувате тука во ова собрание. А за бројки, бројки може да напишете колку сакате. Партиските списоци никаде не ги пишуваат. Никаде, абсолютно. Не можете ни да ги пишете, фала Богу, никој може би нема ни да ги напише. Ама таа е реалноста, суровата реалност во Македонија. Најлоши закони, правниците велат, можат да бидат добри, ама тие треба применети да бидат. А најдобри закони, најдобри, ја не велам дека ова собрание многу лоши, кизне какви закони, но многу лоши има донесено, ама има и добри закони кои што до ден денес не се применуваат. Ши институциите, се луѓе, го кажав и тоа и предходно, не се згради. Луѓе се тие, и тие прво, по основ, ако не се членови на ВМРО да поманае, или на дуј не се воопшто почитување, шиканирани се. Шиканирани се на не знам колку начин. Која сакате институција во државата да ја заиме? Ја не велам дека час и чест, има и добри директори, не може да кажам дека сите не чинат, ама политиката на врхушкава е таква, да постојано се врши пресија, притисок, дека некој нешто мора да прави. Не, мора да прави тоа што го вели уставот, законот и актите врз база на кој што работи. Таму каде што е. Ни повеќе, ни помалку. Конкурс. Конкурс, објавен, решен човек од предвреме. Затоа велам, кога зборуваме за извештаи и вакви, треба да зборуваме за нивната целисходност, за нивната суштина. Инаку, бројка има овде, ќе се изгласа, ќе се заминете вие од утре, па по старо. За жал, ситуацијата во Република Македонија. И што се прави? Ништо. Секој октомври месец, убеден сум во едно дека вие го читате извештајот на Европската комисија кој што се однесува на вашата работа, тоа неам дилема. И прашањето е што во вашиот план за наредната година дополнително превземате за да нешто подобрите во тој дел. Јас тврдам дека извештајот за во делот на администрација во Република Македонија е целосно катастрофален, од година во година е се полош. Влијанието, она заплашување. Што мислите ви, кога Европската комисија или било кој прајкер или граѓаните го заплашуваат, знаете на кој дел заплашување на гласачите најмногу се мисли? На администрација. Ке ви избркаме од работа, ке ви направиме ова, ке ви направиме ова, мора да си тука, дај ова, дај она, и така цело време се врти приказната. Пак ќе кажам, во државната администрација има луѓе кои што се од ВМРО, од ОПМН, членови од СДСМ, од сите политички партии. И тоа е нивно право на избор, каде со определбата да членуваат. Но работното време од 8 до 16 или од 8.30 до 16.30 важи за сите. Како? За едни, така за други. Ај овие да ги пуштиме да одат на собирот дом, на некого му текнало таму или на било кој протест. Не, ако се на работа треба да биде, има слободни денови таму, така да може чисто да биде ситуа. Или во делот на примањето на работа. Мислам, тоа е класичен пример како не треба. Како и одливот, една од причините, сме воделе дебата во собрание за иселувањето, е и ова.
бидејќи не можат да добијат никаква шанса. Ако на некој што заминал заради тоа од Република Македонија, независно дали бил со определба некаква или не, ова извештај вака му го поставите, ќе мисли дека приказни за мали деца му кажуваат. Не вие сите, ние. И ако ги читаме вака, еве се ова седница е во најголем дел за извештај. Овој ќе испадне супер, претходниот супер, едниот супер, не знам другиот супер. Значи супер е се во оваа држава, бидејќи опфаќате различни полина на делување и дека оваа држава нема. Прочитај го извештајот. Она што ние го правиме и го читаме, не вели така. Значи е некој во грешка. Ама не ми се верува дека ние 10 години во грешка сме за тоа што кажуваме дека ова не треба вака да биде. Може би некад и да помине нешто, ама не може постојано. Најголемиот притисок, господјо директор, се врши на администрацијата. И тоа го знаат не во оваа сала, го знаат сите до еден надвор од оваа сала. И тоа е една од причините за која што овие пратеници тука сакаат да се фалат како победувале на избори. Не, значи некогаш сум гледал со своји очи, не треба никој да ми го каже тоа. Тоа е нивно право. Ако некој сака, слободно може да го прави тоа, ма не со заплашување, со сила. Може би вие не се согласувате со ова или не сакате да се согласите, тоа е ваше право, јас не можам да не влегувам во тоа. Меѓутоа, вистината е таква каква што е. Се онај надвор што се случува, во голема мера и заради тоа. Не е само заради не знам што. Така да, кога пишувате извештај, пишувајте извештај како што е реално, за да, ако сакаме низ една дебата овде, со 5-10 луѓе не е ни важно колку. Не е ни важно дали пола сат или 15 минути плюс-минус. Ке заврши тоа. Прашањето што ние правим? Помине извештајот за администрација. Како поминавте, супер, владава така ви напишал. Ако нема владата ни една забелешка, во итните реформски приоритети на Прибе се зборува за администрацијата, а владата зова извештај вели немаме ни една забелешка, тогаш во голема грешка ве носат и вие да бидете. Благодарам.